Добар ден. Женевскиот мотор шоу ги отвори вратите за посетителите пред два дена. Додека го гледате ова издание на автомагазин, нашата екипа се наоѓа токму во градот на езерото Леман, каде под куполите на Пал Експо се случија многу новитети. Но за Женевскиот мотор шоу ви подготвуваме специјално издание следната недела. А ова издание на автомагазин исто така изобилува со интересни содржини и подеднакво возбудливи. Алфа Ромео постои 106 години, но минатата недела за прв пат представи спортско корисно возило со големи амбиции. Алфа Ромео сака да се надпреварува во премиум сегментот, каде што го дочекуваат веќе подготвено Ауди, Порше и да не ги набројувам понатаму. Одговорните луѓе од Алфа Ромео очекуваат 6-цифрен тираж на овој на ова спортско корисно возило. Дали ќе успеат во тоа ќе покаже времето, но ние ќе ви ги покажеме нивните аргументи и нивните очекувања од овој и навистина интересен модел кој ќе се комерцијализира набрзо. Гордо истакнувајќи дека е првиот теренец во 100 годишната историја на Алфа Ромео, италијанците го подготвија Стелвио за лансирање на европскиот пазар. На овој момент се чекаше цели 14 години, откако во 2003-та беше представен веќе заборавениот концепт Камао. Сепак чекањето се исплатеше. Алфа Ромео Стелвио е модел која дефинира иднината на марката. Наречен е по истоимениот планински превој на северот на Италија, чии 75 остри свиоци го искачуваат до 2750 метри надморска височина. Символиката не треба да се потенцира и без неа Стелвио е задолжен да ја издигне марката на досега невидени височини. Ке започне со иницијалната едиција исполнета со мноштво опрема и трендовски додатоци. Погонот доаѓа од стандардниот дволитарски турбомотор со 280 конски сили, кои преку 8-степената автоматика се испраќаат на сите 4 тркала. На разочарување на алфистите, тој не е потенцијалниот 2,9 литарски твин турбо V6. Сепак е доволен да го испрати Стелвио до 100 км на час за 5,7 секунди, за кој италијанскиот производител вели дека се најдобар резултат во класата. Слично може да се каже и за максималната брзина од 230 км на час. Дизелската офанзива ќе ја предводи 2,2-литарскиот агрегат со 210 коњи. Во очекување на неговата послаба верзија со 180 конски сили, тој треба да донесе возбуда во возењето искомбинирана со пристојна потрошувачка. Сепак, вистинскиот дух на марката ќе се доживее со квадрифолио верзијата која официјално се уште не е најавена. За неа се знае дека ќе има 510 конски сили кои Стелвио ќе ги преработи во забрзување до стотка за бесни 3,9 секунди. Понудата ќе ја комплетира уште и дволитарскиот турбобензинец со 200 коњи. Јасно, извонредните перформанси достојни на вистинските спортски автомобили се резервирани за сите верзии на Стелвио. Тие се должат на складната распределба на тежината постигната со помош на јагденородните влакна, кај погонските оски и алуминиумот во моторите, основувањето и каросеријата. Сето тоа е дополнето со обемна употреба на напредни технологии. Дека не е се сведено само на перформансите, докажуваат погонот на сите тркала и само блокирачкиот диференцијал. Чувството за комплетна контрола над возилото е дел од гените и од него нема ни најмало одстапување. Недвојбено е дека новото спортско корисно возило ја следи традицијата на Алфа Ромео. Во состојба е да понуди единствена комбинација на задоволство во возењето и прилагодливост на кросоверската каросерија. Пропорциите на моделот, долг 4,7 метри, зрачат со динамичност и типично италијански спортски стил. Атрактивните линии и едноставните надворешни површини представуваат совршен спој на наследството на марката и трендовите. Обединети во едно вакво спортско корисно возило имаат за цел да напишат нови правила во сегментот. За истакнување на карактерот на Стелвио, купувачите имаат можност за избор помеѓу 13 бои и исто толку различни тркала. Елегантно спортскиот печат се препознава и во внатрешноста, која е едноставна и отмена како костум скроен по мерка.
Предодредеността кон возачот е нагласена со дијагоналниот тунел, благо за облената инструмент табла и малиот управувач. Alfa Romeo Stelvio се произведува во комплетно реновираната фабрика во Касино, заедно со Джулија и Джулијета. Дојде време Харли Дејвисон да влезе во 21-иот век. Производителот на моторцикли кој ги отфрли нормите што ги носи цивилизацијскиот развој, подготви нов агрегат. Девети во 103 годишната историја на големите двоцилиндрични V машини. Во името Milwaukee 8 сепак му се среќава зборот 8, кој го означува бројот на вентилите. Тоа заедно со употребата на само една брегаста оска се главните разлики од досегашните агрегати. Традиционалната конфигурација со агул помеѓу цилиндрите од 45 степени е задржана, а додадени се балансирачки оски за намалување на вибрациите. Ке се произведува во две верзии со ознака 107 и 114, кои ја означуваат работната зафатнина во кубни инчи. Во наши бројки кажано, тие би биле 1750 и 1870 кубни сантиметри. Такво е американското сваќење на нескротената слобода и нејзиниот символ на двете тркала. Со додавањето на Desert Sled верзијата во семејството на Scrambler, Ducati уште еднаш покажа дека ги слуша критиките на стручната јавност. Наменете за купувачите кои од време на време сакаат да се спуштат во теренски пустоловини. Не многу тешки, бидејќи Scrambler секпак е моторцикл за душа. Омилениот ретро изглед е дополнет со детали во стил на американските крос машини од пред половина век, а механиката прецизно прилагодена за предизвиците. Рамката е засилена, калниците подигнати, а седиштето поставено повисоко. За заштита од камења под моторот е поставена мала плочка со нерогласувачки челик. Ослонувањето има значително поголем од, додека тркалата и пневматиците се избрани да одговараат на офроуд можностите. Сите овие измени му додадоа 20 килограми на Scrambler Desert Sled, чиј агрегат остана ист. Своите 75 коњи, извлечени од 803 кубни сантиметри, тој ги испраќа на теренот преку 6 степен менувач. BMW представи футуристички концепт на моторцикл настанат во соработка со уште едно во својата област еднакво познато име. Се работи за данскиот производител на логички играчки Lego, кој есенва пушти на пазарот минијатурна репродукција на популарниот R1200 GS Adventure, составена од точно 603 парчиња. Прецизноста со која беше направена ги предизвика практикантите во баварската компанија да си поиграат со фантазијата. Резултатот беше летечкиот моторцикл направен од Лего коцки. Но приказната продолжи со уште поголем предизвик, да се создаде негова реплика во вистинска големина. Употребени се делови од оригиналниот моторцикл, вклучено и целиот двоцилиндричен боксер агрегат. Тркалата се отстранети, а место нив поставени пропелери со кои моторциклот ќе лебди. За да навистина тоа се случи, на помош сепак треба да се повика фантазијата. Впрочем, од неа се започна. Откако го представи Тусон пред неполни две години, Хјундеј како да ретерираше со нови модели. Но тоа е само привидно. На Мегдан доаѓаат новите генерации на
Елантра и караванската изведба на компактот i30, што ни донесуваат овие две возила во едно сосема ново интересно пакување. Погледнете во следниот прилог. И покрај заложбите за унификација на номенклатурата на своите модели, Hyundai продолжува со регионално користење различни имења за едно исто возило. Така во моментов најактуелниот новитет, моделот Elantra GT за американскиот пазар не е ништо друго освен нивна верзија на нашиот i30. Треба уште да се напомене дека и покрај заедничкото име со она Elantra што ние ја познаваме, ништо друго не го поврзува. Како и да е, Elantra GT е голема новост за американците на кои не им се сервира често сосема нов модел од компактната класа, онаква каква што ние ја признаваме. Плюс на се, тој е развиен во Европа за европјаните, што значи дека уште во стартот технолошки е во предност пред конкурентите со слична големина и цена приоритетно наменети за тамошниот пазар. Hyundai Elantra GT, или ако повеќе сакате i30, сега доаѓа со поелегантен и малку надмен дизајн. Карактеристичните остри линии кои се ширеа од предниот дел, се до задните светла се заменети со заоблени, дури и топчести облини. Необичниот конвексно-конкавен профил назад благо подсетува на денешната генерација, од која димензиите скоро во цело се задржани. Благодарејќи на користењето повеќе челик со висока цврстина, каросеријата е за 22% покрута, но и за 28 килограми полесна. Внатрешноста и порано беше благо пораскошна во однос на ривалите кои неприкосновено владеат во оваа европска класа. Тоа е она што е исто за двата модела, но Elantra GT за американските купувачи ќе доаѓа со други помоќни агрегати. Основниот е дволитарски со директно впрскување и 162 конски сили, спарен со 6 степен мануелен или автоматски менувач. Незината спортска изведба ќе има 1,6 литарски турбомотор со здрави 204 коњи и 7 степена трансмисија со двојна спојка. Ќе разликуваат уште и мултилинк задното ослонување и поголемите тркала и сопирачки дискови. Внатрешноста на моделот е позната и логично организирана. Би рекле дури и конзервативно, и тоа според американските критериуми. Малку побогата опрема во однос на Elantra седан е наследена од европската понуда на i30. Во неа може да се вбројат двозонскиот клима уред и технологијата за бежично полнење на смартфоните, но и опционалните LED светла. За безбедноста ќе се грижат серија системи, меѓу кои ниту еден не се издвојува од конкуренцијата. Цената која во овој момент е непозната, нема да ја направи понудата попривлечна, бидејќи Hyundai во Америка поинаку настапува. Досегашната Elantra GT таму се продаваше за 18.800 долари, што е за околу 2.000 повеќе од Chevrolet Cruze или Ford Focus. Додека американците чекаат на нивната верзија на i30, кај нас пристигнува новата генерација на неговата караванска изведба. За нејзино успешно лансирање треба да се погрижи багажникот, кој сега е зголемен на 600 литри. Практичниот автомобил го има истото меѓоскино расстојание како и хечбекот, но е за 25 сантиметри подолг. Продолжената линија на покривот му даваат елегантна силуета, а познатите мотори пријатни семејни патувања. Бензинци ги има три со силина меѓу 100 и 140 коњи. Посебно интересен е малиот еднолитарски турбо со 120 конски сили. Дизелските бои ќе ги бранат два агрегати со 110 и 136 конски сили. Со цел подобрување на економичноста и перформансите на своите возила, Ford планира да вложи 200 милиони долари во изградба на нов комплекс за тестирање. Објектот ќе има повеќе воздушни тунели и други комори во кои возилата ќе се испитуваат во разни ситуации, во возење при голема брзина, на екстремни температури и слично.
Еден од тунелите ќе има можност да го насочува воздухот околу автомобилите и со 320 км на час. Ќе биде изграден и посебен воздушен тунел во кој ќе ги собира и најголемите пикапи. Друг дел од објектот ќе биде конструиран за симулирање екстремни климатски услови. Форд наведува дека во посебна тест комора возилата ќе бидат подложувани на температури меѓу минус 40 и плюс 60 степени Целзиусови, што е постудено од Арктикот и потопло отколку во Сахара. Изведбата на овој комплекс, што ќе зафаќа површина од 5 хектари, ќе започне оваа година. Во светот на автомобилите се случуваат интересни и можеби нелогични работи. Во класата на спортско корисни возила, погонот на сите 4 тркала и се избегнува. Повеќето модели имаат погон само на предните тркала. Но, кај луксузните каравани, погонот на сите тркала е императив и ставка која не смее да се изостави. Тоа е случај и со Volvo, кој во новиот V90 Cross Country ја посветува сета негова технолошка задолжбина. Технологија која кај Volvo е присутна многу децени. Чудни се трендовите кои владеат на автомобилскиот пазар. Додека се поголем број кросовери доаѓаат без погон на сите тркала, 4x4 караваните не попуштаат ниту малку во својот налет. Нив ги имаат сите премиум марки и оние кои тежнеат да бидат тоа. Volvo е еден од пионерите на ова поле. Помина точно две децении откако швеѓаните го представија својот прв модел со погон на сите тркала. Тогаш, пред 20 години, имавме можност од прва рака да се запознаеме со неговите потенцијали. Знаевме дека му престои перспективна иднина, иако не ни беа јасни мотивите за неговото појавување. Ако на помош ги повикаме законите на физиката, тие ќе ни кажат дека автомобилите со 4x4 погон имаат значително подобри возни својства. И тоа на асфалт, далеку од безпаќата кон неконтаминираните природни убавини. Посебно ако временските услови се нарушени и коловозот е лизгав. При динамично возење на таква подлога тие истовремено ги обединуваат предностите и елиминираат недостатоците на автомобилите со само една погонска оска. Комплицираната механика, поголемата тежина и зголемената потрошувачка во тоа време не беа сметени како пречка. Ниту пак цената за која рака на срце не се ни прашуваше. Од тогаш многу времења се сменија, но суштината остана иста. Технички подкованите купувачи добро ги знаат и ценат предностите на погонот на сите тркала. Ним не треба да им се објаснува зошто обичен автомобил треба да биде опремен со оваква механика, а кросовер не мора. Заслуга за таквото сваќење секако има и Volvo. Неговото крос-кантри семејство од обично пополнување на продажната програма прерасна во своевиден заштитен симбол на марката. Затоа и не чуди што во паузата меѓу лансирањето на два свои кросовера, Volvo ни го сврте вниманието кон протеренската верзија на V90. Негувањето на своето минато кај неа швеѓаните го надградија со мноштво напредни системи кои го подигнуваат супериорното ниво на возни својства. Меѓу другите кои се среќаваат пошироко, уникатни се детекцијата на големи животни и системот за ублажување на последиците при излетување од патот. Тенденцијата на Volvo е да ги сведе на нула смртните случаи во своите автомобили. Кога ќе се погледне V90 Cross Country, само по себе се наметнува прашањето зошто воопшто да се размислува за купување на спортско корисно возило. Основата на неговиот карактер е погонскиот мултиталент кој ги задоволува готово сите потреби. Плус на тоа донесува престиж и луксуз во внатрешноста за исполнување на скриените желби. Со дополнителните заштитни елементи кои асоцираат на теренска грубост, дизајнот на карасеријата е атрактивен. Зголеменото растојание од подлогата за 60 мм во однос на стандардниот караван докажува дека не се работи само за шминка. Севкупниот резултат е возило кое зрачи со известна доза екзотика која ќе им се допадне на сите.
За возните перформанси приоритетно е задолжен помокниот дел од палетата мотори со кои V90 доаѓа. Сите се дволитарски четирицилиндрични со турбо надполнење. Бензинските со кои е на располагање се Т5 и Т6 изведбите со 254 и 320 коњи, а дизелите D4 и D5 со 190 односно 235 коњи. Подоцна се очекува и Т8 Twin Engine хибридната варијанта со вкупно 407 конски сили. Во Volvo се сигурни дека иднината е во електричниот погон на сите 4 тркала. Затоа и на неа се гледа како на заземање добра стартна позиција. Таа треба да биде прв чекор кон натамошното рафинирање на техниката во овој за нив важен пазарен сегмент. Според швеѓаните, заради флексибилноста што хибридниот погон на сите тркала ја донесува, вакви модели ќе има се повеќе. Најновите достапни резултати кажуваат дека учеството на 4x4 верзиите во продажбата на V90 е преку 50%. На ниво на целата гама, процент на модели со погон на сите тркала изнесува околу 40%. Се започна пред 20 години кога првиот хибрид на Тојота и во светот започна да се продава. На почетокот бавно, по 15-20 илјади примероци годишно, а потоа се побрзо. Првата деценија се заврши со милион, но следеше невидена експанзија. Во втората деценија понудата на хибриди се ширеше, а продажбата се зголеми 10-кратно. Најбројни секако се моделите од четирите генерации на Prius и ке останат бидејќи светот ги прифати со раширени раце. Во моментот во Европа се лансира неговата плагин верзија, од која се очекува многу. Дополнета со можност за полнење на батериите, пред неа се отвораат сосема нови перспективи. Од стандардниот Prius се разликува и помалите измени на дизајнот. Фаровите се состојат од по 4 големи квадратни LED светла, дополнети со дневни светла во облик на лента која наликува на мустаки. Различни се и маската и задниот дел, каде светлата се спојуваат како веги. Малку од својата необична надворешност долгува и на аеродинамиката. Од Тојота се пофалија дека коефициентот на отпор на воздухот изнесува само 0,25. Сепак на купувачите на Prius поважно од изгледот е тоа што има батерии со поголем капацитет од 8,8 кВт. Според најновите спецификации, со едно нивно полнење, Prius Plug-in може да помине повеќе од 50 км. При тоа, во чисто електричен режим на возење, максималната брзина е сосема задоволувачки 135 км/h. Кај предходната негова генерација, таа изнесуваше само 85 км/h. Пристојно и времето потребно за полнење на батериите. 3 часа на обична домашна мрежа, односно 2 на брз полнач. Погонската група е иста онаа од класичниот Prius. 1,8 литарски бензинец подпомогнат со двоен електромотор генератор со вкупна комбинирана силина од 122 конски сили. Тоа е доволно за забрзување до стотка за 11 секунди и максимални 162 км/h. Според новите европски норми во кои влегува електрично поминатото растојание, на Prius Plug-in за 100 км му се потребни само 1 литар бензин. При тоа емисијата на јагленарод диоксид е спуштена на 22 грама по километар. Интересна е опцијата Prius Plug-in да биде опремен со соларен панел на покривот, иако со скромни можности. Во зависност од временските услови, тој може да ја зголеми електричната автономија и до 5 км. Индиректно до душа, бидејќи струјата од него се користи за работа на непогонските системи на возилото, како што се клима уредот, радиото и друго. Внатрешноста е онаква на каква сме навикнати, модерна, скоро футуристичка. Материјалите се квалитетни, седиштата удобни, а место има повеќе од доволно. Како што се очекува, тука се и најсовремените системи за безбедност и поддршка во возењето. Во поглед на комфорот на патниците направен е еден компромис со ефикасноста. За загревање на кабината се користи посебна топлотна пумпа која работи на бензин.
Официјално, непотврдените планови велат дека од идната генерација Prius ќе биде достапен само во ваква плагин верзија. Јапонците сметаат дека тоа е природен чекор напред во развојот на зелените технологии во кои се далеку пред сите. Тојота во моментов произведува 34 хибридни модели кои ги продава во 90 земји од светот. На крајот на ова издание на Автомагазин, дозволете ми уште еднаш да ве подсетам што ќе гледате следната емисија. Тоа ќе биде деталниот извештај од Женевскиот мотор шоу, каде нашата екипа беше присутна и ќе ви ги донесе најинтересните остварувања кои се појавија на овогодишната смотра на автомобили во Женева. Ние со нетрпение очекуваме да ви ги представиме тие новитети. Верувам и вие со нетрпение го очекувате нашето следно издание за 7 дена на истото место и во истото време. До гледање!